Svake godine kada bude ovo mjesec Ramazan, onda mi imamo jedna tradicija da koliko mi možemo, da bude mogućnost, mi pomažemo luge povod za taj praznik, za Bajram. Imamo mi jedna organizacija Humanity First iz Nemačke, oni su donirali i ove godine mi u Berovo držimo jedan medicinski pomoć sa lijekove i isto neka hrana. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने अभी कहा कि you said that I am responsible for the Humanity First projects in Balkan countries, and I want to make it here clear that Ahmadiyya Muslim Jamaat has its wing for humanitarian help, and in that context, we keep on visiting various countries, and as you said, this is the second time I am here. And under this wing, we do the humanitarian projects for the welfare of humanity, and irrespective of the color, breed, or religion. And normally we consult our local representative, whatever type of needs are given by them. We discuss them in the Germany in our executive committee, and then approval is given. And then the director is made responsible to go and see and supervise these projects. And you must have seen that during the previous projects and during these projects, we are serving the humanity without any hidden motive. It is just the service to the mankind, and we appreciate the cooperation given by the local authorities, and we wish that we will continue such projects in future also. On rekao, kako ste čuli za mene, ja sam Zubair Khan, direktor za Humanity First, i kaže, Ahmadija Muslim Džemat ima jedna pomoćna organizacija, Humanity First, koja radi dobrobit za čovječanstvo. Mi smo, kao ste vidjeli drugi put, mi pomažemo ljudi i bez obzira ne pravimo nikakva razlika među ljudima i mi ne tražimo nešto povratno i mi nemamo neka tajna agenda za ovo pomoć, ovo je samo čisti pomoć i mi kontaktiramo za lokalni naša zajednica i onda oni nama govori šta je potrebno i onda prema tome taj projekt ide na njihovi komitet u Nemačkoj, onda tamo oni odluči i poslije dozvola, onda bude realizacija i mi se zahvaljujemo za lokalne uprave ovdje koji nama isto pomažu i da se nama učestvuju za taj projekt i da bude nama lakše i kao rekao da je samo čista pomoć bez neka tajno ovo, misija. Овој хуманитарен настан е од големо значење за граѓаните на нашата општина кои имаат потреба од лекови кои за жал не се на позитивната листа. Денеска во Берово, хуманитарната организација Humanity First во соработка со Здружение Ахмедија, Муслимански џемаат, Здравен дом и Општина Берово организираа настан на кој беа доделени хуманитарни пакети и лекови по претходно изготвена листа од страна на матичните лекари, а се донација од Светската хуманитарна организација Humanity First. Господин Васим Ахмед, почитуван директор на Здравен дом Берово, господин Тодорчо Кацарски, почитувани доктори, почитувани граѓани, почитувани присутни. Во името на градоначалникот на општина Берово, Ѕвонко Петевски, кој денеска е оправдано отсутен, добар ден и добредојдовте на овој голем хуманитарен настан кој го организира големата светска хуманитарна организација Humanity First во соработка со Здружение Ахмедија, Муслимански џемаат, Здравен дом Берово и Општина Берово. Голема благодарност за иницијативата за овој хуманитарен гест, со кој ќе се помогне на повеќе граѓани од Општина Берово да ја примаат потребната терапија, која не е на позитивната листа, односно кои не паѓаат на товар на Фондот за здравствено осигурување, а истовремено е голем трошок за буџетот на едно семејство. Без аплауз. Dear Director of the Humanity First, Mr. Zubair Khan, dear President of Ahmadiyya Muslimanski Jamaat, Mr. Wasim Ahmed, dear Director of the Berovo Healthcare Center, Mr. Todor Kacarski, dear doctors, citizens, and respected persons. Сакаме да изразиме голема благодарност и до матичните лекари, доктор Татјана Здравковска, доктор Валентина Нешовска и доктор Методи Пелтековски, кои што во изминатиот период работеа изготвувајќи списоци на пациенти и соодветна терапија за истите. Ваквата хуманост треба да биде пример за сите нас, дел од нашите секојдневни принципи, од животната етика, бидејќи тоа е непроценлива општествена вредност во потрага по подобро утре за поединецот, преку тоа и за општеството. Хумани сме бидејќи сакаме да бидеме хумани. Хумани сме бидејќи некои луѓе сметаат на нашата помош. Хумани сме бидејќи чувството да спасиш човечки живот е непроценливо. Сега сакам Сега ќе го замолам директорот на Humanity First, господин Зубер Камил, да ви се обрати.